Нема нови заболени деца од скабиез во Домот за доенчиња во Битола, информираше денеска техничкиот министер за труд и социјална политика Фросина Ташевска-Ременски. Во вонредната инспекција на Државниот здравствен инспекторат, како што истакна Ременски, констатирано е дека во текот на минатата година биле евидентирани деца со кожна болест, а истите случаи се изолирани. Ние пристапивме кон давање на насоки за засилени мерки на надзор и засилена здравствена и медицинска грижа за дечињата, кои што денеска се чувствуваат и многу подобро и веќе се на прагот на излекување на кожната болест што им била евидентирана тука. Дополнително, во воредниот инспекциски надзор од 11 февруари сега се констатирани три дечиња кои што имаат кожна болест, меѓутоа таа не соодветствува на болеста на претходните шест дечиња заразени минатата година. Како што истакна министерката Ременски, кај трите деца, кај кои е дијагностицирана кожна болест, не се работи за болеста скабиез. Откако е констатирана болеста, медицинскиот персонал уредно се има побринето за децата да си ја добијат неопходната медицинска терапија која што ја примаат, меѓутоа отсуствува пријавувањето на самите случаи како обврска од страна на Домот во Министерството за труд и социјална политика, што дополнително е обврска на раководителот на установата која што ја води оваа институција. За трите деца, на кои им е дијагностицирана болеста псоријаза, преземени се сите мерки за изолација, заштита и третман. Децата исто така се изолирани од другите кои се сместени во Домот за доенчиња, но надлежните истакнаа дека не се работи за заразна болест.